Заев и Груби договориле Агенцијата за млади и спорт да биде избришана како самостоен орган и наместо тоа да биде под раководство на Министерството за односи помеѓу заедниците. Ова било договорено уште минатата година по предлог на Груби, за што Заев се согласил, а на седницата на владата од март годинава прифатено е Агенцијата за млади и спорт да биде под Министерството за односи помеѓу заедниците. Наместо унапредување на Агенцијата за млади и спорт во министерство, кое има свој претставник на владините седници, да одлучува рамноправно за националните прашања со останатите министри, спортистите и младите добиваат деградирање. Јасна е целта на предлогот на ДУИ, а поддржани од СДСМ на Заев и Ковачевски, да провоцираат поделба во општеството, а целта е профит и купување на гласови, која распределбата на буџетот и во овој дел ќе биде поделена на национална основа, а нема да не изненади доколку видиме таква национал-шовинистичка поделба и на ниво на спортските федерации, зашто ние опоменуваме веќе некое време наназад. Го повикуваме директорот на Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски да се држи до ставот дека ќе се спротивстави на оваа одлука, ја повикуваме советничката за спорт на премиерот Силвија Митевска да искористи својата советничка позиција и да го советува премиерот против ваквата одлука. Ги повикуваме сите спортски федерации, клубови, спортисти и младински организации да реагираат до Владата на Република Македонија со протестна нота и гласни реакции во јавноста против оваа владина одлука на СДСМ и ДУИ. Ги повикуваме сите политички партии да не бидат неми набљудувачи, особено опозицијската ВМРО-ДПМНЕ со нивните коалициони партнери да го сторат истото.